Во ова истражување на Центарот за граѓански комуникации „Јавен надзор над јавните набавки“ се анализираат три конкретни тендерски постапки кои отвораат прашање за транспарентноста, законитоста и одговорното трошење на јавните пари. По првиот случај што се однесува на набавката на лични документи, вториот е за тендерот на Министерството за надворешни работи за закуп на авиони за евакуација на граѓаните од Блискиот Исток во март годинава. Четирите лета од Дубаи и Ријад, во вредност од околу 1 милион евра, биле платени однапред. Според истражувањето, авансното плаќање било извршено спротивно на законот. Според документацијата, приемот на понудата, преговорите, потпишувањето на договорот, издавањето на фактурата и нејзината исплата се случиле во период од само неколку часа. Целото истражување е објавено на нашата веб страница ccc.org.mk. Ако и вие сте забележале неправилности во јавните тендери, пријавете ги кај надлежните институции или на нашата електронска адреса центар@ccc.org.mk. Ова истражување е спроведено со финансиска поддршка од Амбасадата на Кралството Холандија во Скопје.